По извештајот на Стејт Департментот, во кој се посочува дека корупцијата е постојан проблем во земјава, дека закони има, ама власта гони само критичари и престапници од ситен калибар, премиерот Зоран Заев вели дека анализата е валидна, но корупција нема во високите ешалони на власта. Тој вели дека по сите анализи и извештаи кои досега се направени, е утврдено дека корупцијата е на трето ниво, односно кај административните службеници. Добар ден и добредојдовте во ова најново издание на емисијата Очи во очи, каде што ќе разговараме токму на оваа тема, каде очигледно некои заборавиле за високи членови на владата, кои што не се административни службеници, но во секој случај на тоа и ќе се посветиме токму заедно со вас преку коментарите. 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви, тука постои и фан страницата на Facebook Очи во очи за коментирање во оваа емисија, но пред тоа да ја слушнеме оваа изјава, да ја прокоментираме токму неа и врз основа на темата. Никаде во највисокиот ешалон, па дури и во вториот ешалон, не е препознаена корупција. Значи, таа не е пронајдена кај министрите, кај директорите. Пронајдена е по анализата. Да, токму системски тоа значи. Во делот на административното функционирање на јавните институции. И затоа поставивме ние, подпредседател на влада, меѓу другото задолжен за борба против криминалот и корупцијата. За да можеме... 9-10 месеци се работи на таа тема, со ваков фокус. Институциите кои што постојат и досега, како независните институции, Антикорупцијска комисија, Државен завод за ревизија, јавното обвинителство, правосудството, може да бидат само помогнати од овој ресор. Затоа што дефинитивно ние сме телото, односно јавни и од сектор е телото, каде што независните институции го прават мониторингот за комисијите, за борбата против криминалот и корупцијата. Премиерот смета дека вице-премиерот задолжен за борба против корупцијата и останатите називи кои што му се во функцијата, Љупчо Николовски, не треба да понесе одговорност оти неговиот ресор, според Заев, може само да помогне на останатите независни институции. Доколку имаме некој на линија, веднаш одиме со вклучување и велам добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам погласно режија. Па, кога имаме комисија за корупција, значи, за справување со корупција, КСК... како се вика, веќе... Антикорупцијската? Антикорупцијската комисија. Шо бара Љупчо Николовски таму? Шо бара да се меша во таа работа? Ја имаме комисијата, он неја ќе се бара одговорност и точка. А од неја ќе бара одговорност владата. Премиерот Заев е во заблуда, мене ми се чини. Зошто? Еве како ќе кажам. Министрите не биле корумпирани, што ти ја знам, врво на владата не бил корумпиран. А што прави врво на владата, кога службениците негови долу на шалтери, ваму, таму, се корумпирани? Како не може да пронајди што работат тие луѓе? Зошто не знае, зошто не може да ги провери тие луѓе, дали се корумпирани или не се корумпирани? Па еве го имаме дури заменик премиер за таа работа. Значи, покрај комисијата имаме и заменик премиер за истата работа и сепак имаме корупција. Каде? На шалтерите. Лага со опашки. Не се сложува. Не може ова работа. Не оди така. Заев е во заблуда. Мене ми се чини, ова лага не му врви. Без разлика што сум на негова страна, на некој начин, меѓутоа, ова веќе ме лажи во очи човекот. Навистина, корупцијата е треба да биде контролирана од одскора. Ако веќе е пронајдено дека е на шалтерите, значи министерствата треба фино леко да си ги построат тие што се долу на шалтери и да барат одговор. Така, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Без закон за потекло на имот, конфискација на украденото да пашите и без долги затворски казни, ние ќе имаме корупција од највисоките врвови. Значи, јавна тајна е дека повеќето од функционерите, политичарите и сите што се на функција, од судии до обвинители, повеќето реков, местите, значи над 50%, па да не зборуваме за градоначалници,
и пратеници, министри и така натака, директори на јавни предпријатија. Знаеме повеќето од нив од опинци влегува во джипови. Знаеме дека ако се направи потекното на имот, ќе видиме дека имаат имот несразмерно на нивните плати, што е најголем доказ дека се работи за корупција, криминал и само слеп човек не може да го види тоа. Значи, скоро и да нема човек што бил на функција 4 години, а да не е стекнал огромен имот што не може да го заработи за 10 животи. Значи, корупцијата не се гони, ајте фати со обележени пари, него корупцијата се гони со закон за потекло на имот, а за тоа треба независно судство, судиите сами да се бират, а не од политичарите, а судиите да бидат контролирани од судски и обвинителски совет составен од врвни суди од Европа, кои што ќе ги контролираат тие суди. Иначе ова антикорупцијска, тоа е лимонада, го лажат народот. Каков резултат има до сега антикорупцијската, ја да прашам? Дали видовте вие некој функционер во затвор? Јавното обвинителство... Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден, повелете. Добар ден, Огна. Да, повелете, ве слушам. Овој другаров, што пред да почне емисијата, даде едно резиме за корупцијата. Не можам да се сетам како се викаше, со брада... А сега што пушти брада? Познат ми од негде. Ново што му е сега што пушти брада? Да, да, но... Да, ама, премиерот е тоа. Познавам од негде, ама не можам да се сетам од кај го познавам. Премиерот е тоа. А, добро, фала што ми кажа. Дали тој беше шалтерски работник кога јавно на телевизија викаше на човекон кој два пути го подпраша колку пари треба да даде, кога викаше евро за вицето, ама евро и вамо за другото вице. Дали беше тоа корупција, па после го аболицира? Друго, народе, обратете пажња на кредитите. Гледате како се топат парите, а нигде резултатот тие пари. Многу бргу ќе осиромашиме. Тие пари се крадат, грубо кажано. Сите тендери што се прават, се прават со наместена работа. Огнен, ти, ја, Јанко, Петко, Станко да конкурираме негде. Ако тебе ти го дадат тендерот, ако е така наместено, ти ќе го добиеш, ќе најдат начин како да го добиеш. И се знае по која цена. Па гледате на секоја работа. Ако кошта 10, они 20 ставаат. Мислам, 20 долари. Па гледате ли она во почетокот со вакцините? Ако не се откриеше, ќе платјаме 60 евра за вакцина. Не знам дали се сеќавате да, на тоа. Да. Ама ќе им дојде крај на овие, како и на сите што биле досега. Огнен, бири поздравен. Благодарам за поздравот. Истеше времето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, убав ден. Да, убав ден, Иван, повелете. Благодарам. Така, ја мислам, не знаеме дали е зајав на председател на владата или било кој зајав, не можам да гарантира дека во неговите министерства и во полицијот ешелон, дека нема корумпирани и дека не можат да бидат корумпирани. Затоа, на некој начин, е дека спомнеме Рашковски. Тоа е дел од таа, значи, пела која била во власт и на некој начин посегнала по нешто што не е медија. А такви како него ги има многу во министерствата. И во сегашните, и во предходните. Меѓутоа, одека нешто недостасува, потекло не има и не застарува и не, ако за некоја се покрене постапка, значи, се тие два елемента, ако се внесат во закон, значи, и ако парламентот ги донесе, дека никогаш тие нема да засарат, дека тие да потекнути на тие средства со кои направен, значи, на милион настан, значи, корупцијата, тие да не засаруват. И тогаш, секако ќе се сваши секој еден кој ќе посегне по нешто што не е негово, нешто не е туѓо. Ние сме сведоци дека и на обичните работи во министерството, во службите, каде и да отидеме, се гледаат во раце,
Ти држиш во раката. Дали држиш некои пари, дали некој предмет, ништо со што можеш да кажеш на ботата понам, да не го решим тоа мито и корупција. Затоа, значи, сепак не може да се сложиме со изјавата на господинот Знаев, дека нема. Се до тогаш, дека не се донесат овие два закона. Благодарам. Поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас. Следен на линија. Добар ден. Ало, да, добар ден. Повелете. Бака, сакам да кажам дека едните и другите се коруптивни. Државата ни пропаѓа, не идеме напред. Најповеќе се сложувам со овај дечково што кажа. Потекло на имот, на сите градоначалници. Знаеме како дојдоа, нема ништо. Живи гули, па поготово ви од провинција, со станови, со све, овде немале ништо во Скопје. А иначе, највеќе се јавив да господинот достави ова телефон, јас ке му се јавам, ке му дадам податоци, и нека барани сите партии по Македонија да види дали, дали сум ја некаква некоја партија. Затоа што викаше дека само комунисти се јавувале. Еве, не се јавуваат само комунисти, јас ќе му докажам дека не сум во ниједна партија. Така. Добро. И тоа од детинство. Кошто од детство. Добро. Ете така, нека остави телефон, ќе му дадам податоци. Важи. Мада е, моите податоци се... Не смеам да ги давам, ама ете. Добро. Нека се увери дека не е така. Добро. Благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Па ја мислам дека премиеру денес кога скина зелена, кажам, про дебела зелена. Зошто го кажувам ова? Па само пред недела дена бевме сите сведоци на еден коруптивен закон што го гласа во парламентот, а тоа е за автопатите. Со Бектел и Јенка. Видате ли што значи корупција на високо ниво, каде што сите пратеници се сложија и го гласаа законот и си помина мазно, ни контра, ни зошто, ни против, никој. А што е суштината на законот? Либерте во одврзани раци на изведувачот, а парите и проценката колку ќе се плати не знаеме никој. Што, и да збориме за криви се тие шалтерските работници. Кој го гласаше законот? Тие шалтерските работници или пратениците? Па се додека во оваа држава се носат закони со двосмислено значење. Ние секогаш имаме корупција. Корупцијата е на високо ниво. Зошто правилата на игра ги одредуваат високите, големите, а само малите ги спроведуваат и ако може чечкаат нешто од страна. Меѓутоа, кајмакот го собираат големите, како во овој случај со овој закон. Еве, јас сакам јавно да прашам. Знаете, многу ако го поставувам тоа прашање, граѓаниве викаат за корупција. Во Америка за Матер Телеком го пресудија. Овде имаме човек што беше сведок на тој суд. Германците и мађарите платија казна во Америка. Кај нас се води предметот. Зашто се крие предметот? Се уште да сакам да прашам. Кога ќе видиме тој предмет завршница? Кој ќе застари? Ајде да видиме кој земале мит и корупција за тој предмет, за да не влезе трет мобилен оператор. Ала кај знаете, ај, ќе се припукуваме сега кои се поголеми имитажи, овие или оние. Еме да го расчистиме тој предмет, прво да почнеме и да видиме како. Зошто никој за тој предмет ништо не збори? Погледнете Катица и Јанева Боки, 24 сата за два предмета ќе ги осудат. А во овие 6 години го судат овој предмет и како да го завршат? Што сакате поголема корупција? Судовите. Па зашто не го смена законот за кривична постапка, каде што судијата не може да игра од до? Така. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Убав ден, повелете. Огнен. Значи, корумпирани се третиот ешелон во администрацијата. Сосвим на место што е кажано, значи, вака сега, администрацијата преко 80% остана од претходната власт. Значи, од таму ниједен не е силни. Во таа администрација припаѓат и некои шефчиња. Значи, тоа е све, драги мои македончиња, корумпирано. Тамо те гледа од врата кога влезеш ти, што носиш. Макар едно кафе да носиш, за нив е тоа добро.
Во спротивно, тие имаат одговор спремен за секој тамо што ќе побара било каква услуга. Ќе каже, или не е направен документот, или нешто се чека, или немавме конекција, или било што да е, значи немате да бидете услужени. Имам пример, свеж пример пред три ден. Тука во една институција, кај што требаше да се земе еден документ. Добро. Лично знам и лично тврдам дека тој документ се прави во Скопје и е стигнен тука. Стигнен е, прошли вторник е стигнен уште документот, во средата случајно бев тамо, прашав дали е стигнен документот, тоа е за друг човек, се работи, не е стигнен е документот, рече ќе мора да дое лично човек да го земе. Отиде после два дена и му вели, ова недела такви документи не се Скопје. Значи, тоа е корупција. Не сака да те услужи затоа што не му нудиш ништо. Тоа, пак ќе ви кажам, тоа е администрацијата, поранешна администрација, патриотската администрација тоа. Тоа, ова власт, тега нити било која друга власт, не може да го искорени док тие не ги извади затвор. Нивната партија не е на власт, тие... Истеше времето, не треба да генерализираме во овој дел во однос на ставовите. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Имаме. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав на сите инволвирани во оваа емисија. Благодарам, поздрав, повелете. Господинот почитуван Заев, вели така, дека ја не можам да тврдам дека е така, точно, затоа што корумпираност и мито има во сите институции. Па и во германските, и во француските, и во руските, сега дека има корупција. Е, сега е таму пониско ниво, гледаш дека 100%, во Финска или Суоми, е 85% добра. Значи, не е вене на 30-35 место. Така да корупцијата нема да исчезне, и јас се сложувам со нешто со господинот Заев, дека во последните ешалони највише се прави тоа. Тоа се прави највише во судството. Судија со адвокатот ќе се поврзат за едно дело, пример, еден пријател беше осуден на 10 години запор за Марокана. Насади, ова мислам дека е на темата. Да, не бегам од темата. Добро. И сега, како нашол, што нашол, за една година господинот го пуштија, дал 10.000 евра и готово. Значи, тука, таква е корупцијата, тоа нема да исчезне, го имало, го има и ќе го има и понатака. Така да, корумпирани министрите, и во министрите може да има. Таму не можеш директно да земеш пари на рака. Со некои министрите рели, се даваат, речи ги, на фирми. Се даваат на фирми, која фирма ќе го работи. Па тука се добива нешто, некој процент, така да тука е сета работа. Градоначалниците, давајќи на некои фирми работа, земаат профит. Така да е тоа. Тука се парите се даваат. Иначе, Заев не може да земе од сигурно од банките да земе пари вака директно. Поздрав и секој добро. Поздрав, благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Алло. Да, добар ден, повелете. Млад господине. Да, молам. Една пажња на Кубови стоени. Брадата, да ја посакам. Така да викам на вас, да имам шанса на насмевка на шанса. Ме тоа да ти кажеме ние за луѓево и не луѓево. Дали е човек или не е човек? Ги пушти ни. Пуштал брада, да пушти свој живот, да има да се пушта паричка. Сите сме се отворени мисли за пари. Не го понатаму. Знаете што? Ја себе јавно кажам, се декларирам. Комуниста од 3 до 5. Така сум бил васпитан во поранешна Југославија. И сум продолжил во нашава заедничка Македонија. Ја тоа го признам. Ама ова сега вакви изјави на господина премиер не е во ред. Знаете зошто? Значи, ќе знаете, сте когаш, мода рибата за мене целосно смисла. Дали од допуст према зала или од зала према зала, тая е свърдена и настрепта. Е сега ние с ова изява на господина Заев, нека се все надоле примотачи. Не е така господина Заев. Не е така. И не може мене господина Заев да ме убеди, дека Рашковски не бил, ајде да не се преваме до збор.
Ako Rastovski utre, izveze na sud i se osudi za ono što zaslužio pod uslov, se koregira. Ako ga napravi to, zatvor. Vo petok, zatvor. E tako kja bide državata i tako gospodine Zajčev i svome sita. Ja si imam, nema dover, nego, ama ne je tako. Ešalonite se blizu nego, od desniot vlak i od levijot vlak. Нека маку ги размргал лаците, па ќе успее да се тоа. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? Дали имаме некој на линија? Повелете. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам. Повелете. Вака, сега двоне баги пати, никога се немам јавено. Повелете. Ама овие слушатели преходно... Само намалете го тонот на телевизорот, ве молам. Сега. Ајде, повелете. Што се јавија? Добро. Не знам како третиот ешалон тие биле корумпирани, а овие не. Па не е морето, што знам како. Не е море. Па од озгоро, од глата смрди рибата, не смрди од опашката. Така. Толку од мене, ништо појте. Добро. Пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Здраво. Здраво, повелете. Па ја мислам дека чистачките и парите таму, и тие, некои мајстори, некои бравари, дреари, тие се тие што се белјаджиите у државата. А инако, овој што се декларираше дека ќе се справи со нив, не, он е чист како солза. И почест дори. Значи, ми имавме ние некој случај кај мене у фирма пред едно 15 години, кога патриоти е власт. И една дизел локомотива беше нагрдана вечерта со 6 тона нафта. Са балјето, кога дојдава колеги да ја земат, само што ја завргла и угаси. И внатре не да исто така 6 тона вода. Може да знаме се што резервар збира, толку 6 тона нафта збира. Е 6 тона вода најдоа. Е, тие што оперирале ноќта, што исцицале сето тоа, без благослов на некој повисок, не могле да го направат. Така и тие шалтерски работници, што ги спомнае дотишниот, не би могле да бидат играчи, ако немат благослов од повисоките шалони, затоа што ако пробат на своја рака, бргу ќе завршат како Боки 13 и како Катица. Тие се тие игри и финти што ги прават, првен ги пушат најмалите рибки и после делат. Делењето на парите измеѓу тие ситните рибки се кои се машата и они мора да го завршат тоа, да речеме, комплицираниот дел, а овие да изиграват појавно дека се невинашчиња, а познавајќи го и овој премиер каков е, страшна работа, ама ја би кажал дека и американска амбасадорка е една од тие корумпираните, затоа што на брза рука им дозволи да направат договор со америчко-турска фирма. Она ги тера да прават тоа. Поздрав, пријатно. Поздрав, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Па, ја мислам дека шалтерските работници, корупцијата е кај шалтерските работници. Ево тие шо издава лични карти и пасуши, шалтерски работници, без да знаат високите структури на МВР. Ајде ви се молам. Корупцијата е кај тие што има посебни улосувања. Тие што расфишуваат тендери, тие што прават договори и така натаму. Не е корупцијата ако некој шалтерски работник види примал некој кафе, не знам што. Си нема вр, милионите кај течат. А милионите течат кај тие што располагаат со парите. А тоа е владата, министри, директори, началници со посебни улосувања. Тука е корупцијата и тука парите се трошат, губат. Фонд за иновации, тамо се милионски средства, судството. Судството е невидена корупција. И сега шалтерски работници. Ја, мајката. А тоа е смешно да се зборува, бре. Не, тоа е смешно да го зборува не премиер. Обичен граѓан тоа нема да го прима. Тоа не е така. А ние сите водиме, знаеме кај е. Знаеме кај е корупцијата? Сега ќе ни се објаснува, ој, шалтерски работници. Види, видим, молим те, до кај стигнало. Ви благодарам, пријатно.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да, добар ден. Да, повелете. Поздрав до тебе, ми ето Лидија 4. Благодарам, поздрав, повелете. Не мора то што го зборуваше Зора Заев дека трети ешалон. Нека научат граѓаните на Република Македонија трети ешалон се државните секретари, началниците и тие, а првиот ешалон е председателот со премиерот и министрите. Прво, тука да се разграничиме некоја работа. Во судот, првата работа што некви, ако е запазивте, та корупција беше измеѓу адвокатите и судијата што му изрече ослободителни пресуди за тортура. Еве тие каја корупцијата. Тоа никој тоа не може да му убеди мене. Сум го работал тие работи и знам каја корупцијата. Посредниците на корупцијата, да знаете дека се во третиот ешалон. Затоа го кажа тоа Зора Заев, дека корупцијата е во третиот ешалон. Не во администрацијата. Нека не мислат тие административните работници дека некој иземал пари. Третиот ешалон треба да не биде јасно. Тие началниците во Мавараш. Прво таму има голема корупција за некари. Началниците во Пиум има корупција кога сакате. Само треба да се изврши контрола. Затоа сега јас би го поздравил господинот наш вице-премиер Љупчо Николовски подхитно да преземе мерки према овој трети ешалон. Да видиме кај се тие работи, затоа што дури и денешки, ако почувствувате вие, јас пошто дискутираме таа тема, дека судијата денешен е корумпиран, да се разбериме. Не е тој судија. Затоа треба подхитно да се преземе мерки и антикорупцијска не да се глупости да преземе вакви мерки. И благодарам многу. Благодарам за јавувањето, поздрав. Премиерот Заев вели дека по сите анализи и извештаи кои досега се направени, утврдено е дека корупцијата е на трето ниво, односно кај административните службеници. Цитирам. После сите анализи, нам ни е јасно нивото на корупција на трето ниво, таму каде граѓаните шалтерски допираат имотен лист, решение за градба и слично. И ке го промениме тоа, посебно дури и State Department-от. Ја поздравува дигитализацијата каде што буквално субјективниот фактор на одлучување на административно ниво ке се замени со компјутер. Ке може да се байпасира тој субјективен фактор на административниот работник кој е точка на корупција меѓу граѓаните и јавната администрација. Кажа Заев и посочи дека анализите на стратешките партнери се важни и оти можеме да учиме од ваквите извештаи. Премиерот смета дека вице-премиерот задолжен за борба против корупцијата Љупчо Николовски не треба да поднесе одговорност оти неговиот ресор, според Заев може само да помогне на останатите независни институции. Цитирам, никаде во највисокиот ешалон, па дури и во вториот ешалон, не е препознаена корупција. Значи, таа не е пронајдена кај министрите, кај директорите, пронајдена е по анализата системски, тоа значи во делот на административното функционирање, на јавните институции. И затоа поставивме под председател на влада, меѓу другото, задолжен за борба против криминалот и корупцијата и 9-10 месеци се работи на таа тема со ваков фокус. Институциите што постојат и досега како независните институции, како Државната комисија за спречување корупција, Државниот завод за ревизија, јавното обвинителство, правосудството, може да бидат само помогнати од овој ресор затоа што дефинитивно ние сме телото, односно јавниот сектор е телото каде што независните институции го прават мониторингот за борбата против криминалот и корупцијата. Ова, како воспоставено решение на подпредседател на влада за борба против криминалот и корупцијата, е наша решителност уште повеќе да дадеме ефекти, кажа Заев. Добар ден! Добар ден и убав ден! И вам исто! Вам и на вашата екипа! Повелете! Како него е срам, Заев, или он како да се одбрани, приди бриго на другога? Зашто административците, се са они криви? Како така, мајка му стара, чистачките, тие сите се криви, само он је прав. И Љупчо Николовски, заедно што заедно со с него што комуницираат и што бркаат работа како што им одговара на нив срамота. Кој е крив? Магарето е криво. Не е така. Треба малку да размисли дали е така или не. Прво нека се гледа себе, нека се огледа. А канабисот кој го продава? Администрацијата или он го продава? Па тоа е невидена чуда.
Ušte, što nema da izvede toj čovek? Što ne zine ni izlaže, toliko izvini ako zgreši prijatno. Blagodaram za javovanje, to ve pozdravujem. Da li imam nekoj sledan na linija, povelete? Da, da. Dobar den, povelete. A da prašam, da li vo tretiot ešalon se i magarinjata na Lidija Dimova? Što se ušte ne je vo zatvor. Ke postavime oficijalno prašanje. Da. I te ušte nema istraga, pazi ognem. А европски пари, кои што може више никогаш да не ги добиеме ради тоа, никој не реагира. А очигледна корупција, дала 1000 евра за магариња. Дали во третиот ешелонци и градоначалниците, јас да ги прашам гледачиве. Видовме дека нашиот градоначалник на Скопје земал, овако купил пожарникарна кола што дупло повеќе кошта кај нас него во Хрватска. А исто такова. Или травникот да збориме 200-300 илјади евра таму неколку квадрати што е пред старата града, зграда на ЕСМА. Или да прашам 12 милиони евра на Евана што ја продадоа новата зграда таму кај водовод што беше за град Скопје спремена само да се префрлат. Нели со тие пари ќе се префрлеше од тие скапани бараки град Скопје во некои други само простории. Ништо нема од тоа. Камо отчет кај пидува тие пари. Значи има многу, многу мотиви. Па го слушаме Джолев, тој судијата, главниот судија, не знам таму. Да, да. Го слушаме, абе вика, судиите треба да пријавуваат граѓани што им нудат мито. Деме, и мене ми нудеа, вика, мито, вика. А никој не го прашува, зошто не ги пријави бе батка тие што ти барале мито? Абе смешни се бе, луѓе. Самите тропаат глупости, народот е свесе, не е будала. Ама овој народ не е обединет. Све што украле да вратат назад. Так. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Ало? Да, добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Огњен, молам. Еден аборџин се јавува сега овде. Добро. И тој, знаеш, аборџинот, многу учеме школу, ние таму во Аборџинија, во Австралија, и заврши факултет машински, ама сега возам такси, усмари не возам такси, туку арабаџиска кола сега возам, арабаџија сум, а многу сум паметен огњен и не го препознав, тој бе со брадата кој беше премиерот, ти што рече. Не го препознав, геле мајката, како се изменил по голема брада од мене аборджинот, што се јавувам стално. А, огден, извинјаме, оние во ЖТП таму поправаме тие колите, знаеш, и многу фраери се правиме, многу големи фраери изиграваме сега, како сме оги. Простете ако нешто сгреши, поги, простете, стара жена магаринјата ги ранам сега со канабис, што ги носи заед. Простете ако нешто сгреши, Боги, и извидите многу, се на љубав во оги, пријатно и фала многу, благодарам многу, чок мерси, thank you very much, и од Аборџинија поздрав. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав. Значи, некои работи се смешни до одреден степен, кога веќе преминуваат во сарказам и навреди, нема веќе потреба. А следен на линија, повелете. Добар ден, Овнен. Поздрав до екипата. Благодарам. И до сите гледачи на 24 телевизија. Поздрав, повелете. Корумпирани биле третајот ешалон. Па зошто предпоставените нивни, например, не им укажат зошто вие сте корумпирани? Зошто не превземат и не поднесат кривични пријави против тие што се корумпирани. Зошто? Зашто што предпоставените над нив прво го прават тоа, па после третиот ешалон. Директорите, да не се чесни, па директорите прво крадат, прават криминал, корупција, па после предпоставените го прават тоа. Значи, ако земеме да дискутираме од главата па до прстите, се во Република Македонија корумпирано.
Bez razlika ko je na vlast. Da li opozicija, da li vlast. Nije 30 godini, ne može me da mrdne me so prsto korupcijata. Sve koji što došao na pozicija gleda da se napatira i da se obogati i da se go golemi lični od budžet za njega. Ne gleda za narod. Narodot je opsavo Republika Makedonija. Nije sme opci i stoki i tako ne tretirat kako niska rabotna snaga. Samo da rabotime za njih, a nekoj drugi preko noći da se bogatat, da pravat vili, da pravat se i sve što od kopuci, tako narečeno, izvinete na izrazot, da stanat milijarderi, kako Orce Kamčev i kompanija što od dete pa ne zna koliko pari ima i koliko golem kriminale zapadnat, pa Mijalkov da go spomneme, pa poranešnji gazda Šterionakov, drugi, treti, vo Republika... Само малку ќе замолам во однос на речникот, гледам некако ми се опуштате во зборувањето, повнимателно во изборот на зборовите, затоа што сепак треба да задржиме едно ниво кое што се стремиме да го имаме веќе 9-та година со ред. Добар ден! Добар ден, Огне! Повелете, ве слушам. Како си, добар ли си? Па добро да ви кажам, понеделнички денеска полесно поминавме, повелете. А иначе понеделник е најгаден ден кога се идеме работа. Да, повелете. Многу се потрошија корумпираниве, апаши наши, затоа што ни дадува на пензионерите многу големо покачување, 133, па не знаеме што се правиме со ние. Сега ќе мора да подкупиме некој судија или некој адвокат, ако имаме некое дело во судот, во прокурање. Па донирајте им на функционерите? Епа, 130 денари, 30 денари за судот, 100 денари за парламентот, за директорите. Ние не крадат, што му се взимаат. Малку ни е, уште повеќе треба да си прават. Ние си дозволуваме, они да взимаат. Што ние не знаеме да јадеме ништо. Откажам ја што е анамис. Откажам што е авокадо. Па манго. Тоа се за мене странно. Земи кај си 130 денари, нема гајле, или па виши 80 денара, 300 денари. И така, за нас е тоа цената нормална. 130 денара, кој ќе ги поделиме, и ќе ни останат малко... Што ќе им правите на парите, ја да знам? Што ќе им правиме? Да. Купам поново куќа некаде на... А, може. Може. Ќе им позајмам со мало вие. Може, да, да. Да не излезе, треба да плати кауција. Да имаат кров над главата. Да, кров над главата, да им се малку поубави вецињата, купатињата. Благодарам за јавувањето, истече времето, поздрав. Пред две недели Американскиот State Department го објави, па набрзо го повлече извештајот за инвестицијската клима во земјава, кој изобилуваше со критички тон. А пред два дена пак беше објавен целосниот документ во кој не само што се коригирани старите заклучоци, туку се додадени и нови. Извинете, погрешка е објавен нецелосен извештај. Тоа беше одговорот од амбасадата на Соединетите Американски држави Кајнас, кога на 7 јули беше објавен, па набрзо повлечен извештајот за инвестицијската клима во земјава. Во стариот извештај, State Department-от јасно кажа дека корупцијата е постојан проблем во земјава. Во новиот извештај во поглавието за корупција, првиот параграф вели: «Закони има, ама власта гони само критичари и престапници од ситен калибар». Цитирам. Северна Македонија има закони чија цел е борба против подкупот, злоупотребата на службената положба, конфликтот и интересите, на интересите, а владините функционери и нивните блиски роднини се законски обврзани да ги објават нивните приходи и имот. Сепак, спроведувањето на антикорупцијските закони на моменти е слабо, при што селективно се таргетираат критичари на власта и престапници од низок калибар. Има кредибилни обвинувања за корупција во полицијата, обвинителството, судството и многу други сектори, пишува во извештајот. Добар ден! Добар ден! Дали се слушаме? Добар ден! Добар ден, може да се вклучам на телевизија? Да, сте, повелете, вклучени сте одма, повелете. Фала вам, фала вам, фала.
Алло, добар ден. Добар ден, повелете ве, слушаме во програма сте. Вака сега не се корумпирани министрите и директорите, туку службениците. Тоа не е воопшто точно. Не е точно. Тоа јас работам на државна институција, па гледам дека тие службениците си направат екзактно тоа што им велат директорите или водителите по надворе. Добро. Тоа лично јас ја можам да си ја документирам. Так. И со година назад јас ве викам на телевизија, чекав со промена на владата да се направи тој криминал, да се поправи нешто. Ништо уште од тогаш до денеска ништо не се направи. Ништо. И уште чекам јас правда. И сега мора да биде правда. Мора да биде правда. Како се тие службеници, службени лица, и јас сум исто службено лице. Работам како универзитетски професор. Добро. И да знаете што имам ја патено тамо, а и децата моја. А ова имам се документирано. Имам објавено, имам кај обдусман, имам кај Министерството за правда, у Скопје, у суд овде, вот ето, у полиција. Сите се корумпирани. А особено со мојот случај, мислам. Јас зборам за лично искуство. Така ме разбирам. Е, така. Фала вам, пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до ваш. Благодарам, поздрав, повелете. Корумпирана ти тема, таа е дали кој има корумпирани биле значи администрацијата. Преко администрацијата ли буџетот оде или преко министрите, тендерите што ги има. За градене проекти, за градене, да речеме, за инвестиции, што има, треба се донеси што. Абе, очигледно се гледа, јавно, дека корумпиране премиеро правове, заеве, подкупиве, клано 205 милиона, бе. И он ке ги вране, ке рече ка администрацијата е крива. Преко вие тендери колку ги откри опозицијата? Лидија Димов, Ден Дончев дека е? Острае со лекови, директно на лековите. Криминал. Драги Рашко си каде, дури имате на неговите деца го префрлил. И што правиме? Криминал нема, нели? Корупција стоише 11 и продолжува корупција и задолжување. Ни на народа, ни проекти не градат, ни гради на земјоделците што би тоа 100 милиона. Сите ке очекувате само сиромашни бидотија, само корупцијата да си продолжи и личното богате и не. То се гледа, гледа се на бил да ви, он се гледа. Гоморо, јако е... Судството е на владата. И од 95-та е поставено и не можеше и порано да под контрола веше на да речеме, на властта. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден, повелете. Слуша вака, сакам сега да направам една паралела меѓу Црнагора, Ѓукановиќ и овај со новата брада овај. Ајде, добро. Е вака. Во овие мали држави што се клучни како Македонија, на пример, кај што имате и Русија и Америка интерес. Е тука тие супер сили се борат Таа земја да ја командира. Во Црна Гора
Америка, а сакаш со нагора во НАТО да ја питам како со Македонија исто. И го ставија еден послушник, Чуканович, а тој рекордер је во Европа. 30 години е председател. Откако се растора Србија, Црна Гора, таа заедничка држава, тој избега од таа заедница и се направи самостојна Црна Гора. И гледа сега. Тие се знаат за најговите криминали на Ѓукановиќ. Свет со цигари, свет со трога и така натаму. Ама, дур тој ги спроведви интересите глобални на Америка, тој ќе си види уште 10 години председател. Така и со нова врада овој нашиот. Тој ја пикна Македонија во НАТО, тоа беше жерба на Америка. И исто и овај, ки му гледа низ прсти, дур е послушен и дур испроведи интересите на Америка во Македонија, тој ке биди премиер, нема шанса Мицко и Трајко и Петко да го замена. Така се работа во светот. Имат и други примери. Многу! Ке се страда магија. Исташе времето, благодарам за јавувањето. Тане и ни пишува на Фейсбук и вели поздрав до емисијата. Има голема вистина во тоа што го кажува премиерот Заев, дека нема корупција ке министрите. Затоа што сега тоа се прави пософистицирано, а третите ешалони се некое страно тело со кое владата нема никаква врска. Тоа е некое страно тело кое постои само за себе. А извештајот на Стејт департментот направил превид во адресирањето на корупцијата. Морам малку да иронизирам, така се бранам од очигледни глупости. Убав ден. Стеван јапак ни пишува вели, го прашале македонецот имали турцизми во македонскиот јазик. И јок, одговорил тој. Во другите пораки пак Игор ја ни пишува и вели, здраво Огнен, во врска со корупцијата се знае дека корупцијата сегде царува, но да бидеме искрени и граѓаните знаат да поттикнат корупција. Со цел завршување на некоја работа и Заев се бори, но тој не е сегде, се некој треба да има голема контрола и министерот за борба. Против корупцијата, Лјупчо Николовски е квалитетен и се спроведуваат реформи за намалување на корупцијата, а се знае дека корупцијата не може да се сузбие во целост. Понатаму пак, Кипро запишува, Виц трпе кога полагал возачки, доменувач оставил 100 евра и рекол, ова не е мито, туку муштулук за тој што прв ке ми каже дека сум положил. Дали подарокот на шалтерскиот работник, лекарот, адвокатот, судијата, инспекторот и сите слични административни функции не е мито, завршува Кипро. Поздрав и за вас. Додека пак во другите пораки, Есат Тани пишува и вели, рибата смрди од главата, а не од опашот. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Денеска емисијата ти е топ. Се согласувам со вас. Одлично. И прашањето е добро и овие дискусиите се навистина добри. Се согласувам. Мене ми се допаѓа ова што слушнав од Лјупчо, полицајачот кој што праше што ќе се случи со телекомот. Потоа ми се допадна и овој човек што кажува за Лидија Димова, за магарињата. Е се, пошто и они прашува, сакам и ја да прашам, што се случува сега со Лиле Стефановска, со Патиме, со Ленче, кој што земава по 100.000, ми се чини, евра, што им даде ова мито, Катица, и мифри се треба да им застаре тоа, па да не ги вратат парите. Или може би ги вратива, па ја не знам, колку што слушам, нигде, ако ги вратива, ќе се чуеше тоа одма. Изгледа, тешко им е да ги вратат. И сега, исти да тие Лиле Стефановска, Фатиме, Ленче, треба, од која ќе ги опатат овие третиот ешалон, што Демек краде и прима мито, е, се можеш да замислиш, они се судиките што треба да ги судат. Тие се обвинителки, чисто само да разкриваш. Добро, обвинителки се, меѓутоа тие биле судики и обвинителки, ама кои ќе го фатат, кои ќе ги фатат овие третиот пашолон, они ќе треба да ги обвинат, нели, да га правеле некој да лавери. Да. И како ќе ги како ќе ги обвинуваат они? Они прво се склони на мито. Ги подмитува оваа, како се вика, Катица. Не можат, толку испреплетено ова, те ми се чини дека ќе заврши работата, како со овој Пучковски. Те го осудат правосилно и ќе чекаат да му застаре тоа правосилната судска одлука и ни лук јал, ни лук мирисов. А човекот до гуше заглибан во криминал. Так.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Режија, тоа сакав и да ви кажам, имам само два кратки коментара. Анонимна ни пишува, Огнен, зошто допушташ по два пати да ти се јавуваат? Ова да ви кажам искрено, не сум забележал дека исти глас се јавил, затоа е веројатно така. А Валентина кога ни пишува, вели, дури да е така, значи со изјавата потврдува дека има сознанија за корупција. Ако имал, требало да ја сузбие со икс механизми, а не само да констатира. А одговорност носат на високите позиции, секако колку се успешни или неуспешни да се носат со тие функции. Се навикнавме да слушаме само правдања, а се помалку вистински дела, ни вели Валентина, која што исто така ја поздравуваме. Тоа е се за пораките и за јавувањата во денешното издание. Ви благодарам за вклученоста на денешната тема и се слушаме, односно се гледаме во текот на утрешните изданија на контактните емисии. Останете со телевизија 24, бидејќи следува дневникот во 17 часот. Од мене поздрав.